Македонскиот и бугарскиот премиер Зоран Заев и Бојко Борисов си подадоа рака во Скопје на две годишнината од постигнувањето на договорот за добрососедство, соработка и пријателство меѓу двете земји. Денес двајцата лидери ги мачи нерешеното прашање за Гоце Делчев. Борисов, видно понервозен од Заев, им даде рок на комисиите за историски образовни прашања до октомври да најдат компромис за Делчев. Комисиите треба да седнат да разберат, че имат историческа задача и да останат в историята и до октомври да приключат с тези теми. Заев порача дека е уверен од делата на Делчев може да ги поврзуваат двете земји. Решивме веќе 4 историски личности, кои што заеднички ги чествуваме. Исто така верувам дека ќе се најде решение и за историската личност, херојот Гоце Делчев. Гоце Делчев е личност, херој, кој ги поврзува двата народи. Борисов порача дека не сака ни да помислува дека Бугарија би ја блокирала евроинтеграцијата на Северна Македонија ако не се постигне компромис за прашањето. Притоа тој неколку пати се извини за употребата на формулацијата «Северномакедонци». Сгреших когато как «Северномакедонци». Сега гражданите на Република Северна Македонија. И се извиних. Вие пак ме питате. Пак се извинявам. Щом това ви е важно. Щом това ви е важно. А преди това казаха, че Гоце Делчев е българин, който се е бил за свободата на Македония. Борисов замина со амане до комисиите секојдневно да работат, а Заев само кратко се надоврза дека тие треба и ќе постигнат компромис до октомври.